Бајколенд. Аудио бајки. Ангела и магичното виножито. Во едно мало село покрај морето живееше весело девојче по име Ангела. Таа имаше долга кафена коса и очи што светеа како ѕвезди. Најмногу од сѐ сакаше да шета покрај брегот и да ги слуша брановите. Еден ден, по голема летна бура, Ангела забележа нешто чудно на плажата. Под една карпа светеше шарена школка. Кога ја допре, морето засветка во сите бои на виножитото. Одеднаш, од водата излезе прекрасна сирена, со сина опашка и коса во боите на морето. „Здраво, Ангела,“ рече сирената со нежен глас. „Јас сум Луна, чуварката на виножитото.“ Ангела зачудено праша: „Како го знаеш моето име?“ Луна се насмевна. „Морето ги знае сите деца со добро срце.“ Сирената ѝ објасни дека магичното виножито над морето почнало да исчезнува, бидејќи луѓето заборавиле да бидат љубезни и да си помагаат меѓу себе. „Само дете со чисто срце може да ги врати боите,“ рече Луна. Така започна нивната авантура. Ангела и сирената патуваа низ морските пештери, собираа бисери и им помагаа на малите рипчиња што се изгубиле. Со секое добро дело, една боја од виножитото повторно се појавуваше на небото. Кога ја вратија последната боја, виолетовата, над морето се создаде огромно, блескаво виножито. Брановите танцуваа, делфините скокаа, а небото светеше како магија. Луна ѝ подари на Ангела мала школка. „Кога и да посакаш да ме видиш, слушни го морето,“ шепна сирената. Од тој ден, Ангела секогаш ги потсетуваше луѓето да бидат добри, затоа што секое добро дело додава нова боја во светот. И секогаш кога ќе се појавеше виножито над морето, Ангела знаеше дека нејзината пријателка Сирена е некаде близу. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.